Дали пратениците ќе бидат побрзи од уставните судии за да спречат да се активира масовното помилување од Ѓорги Иванов кое го даде пред 3 години? Во раце веќе имаат иницијатива за автентично толкување кое по повикот од министерката за правда го поднесоа двајца пратеници од СДСМ. Според документот автентичното толкување треба да ги разјасни околностите под кои беа дадени незаконски помилувања. На прашањето околу ова автентично толкување ќе се види кој е за правда и казни за оние кои се огрешиле од законот, а кој е за амнестија и помилување. Нова прашање ќе се види кој го разбира концептот на нулта корупција како концепт на казнивост на корупцијата, а кој како концепт на помилување и амнестија на корупцијата. Со остра реакција се огласи шефот на државата кој порача дека Уставниот суд прави директен упад во правната држава. Јас би сакал да апелирам уште во оваа фаза, но ние 5 судии од Уставниот суд кои гласа за покренување на таа иницијатива, да се разбудат на време и да сватат дека во оваа земја повеќе Никола Груевски не е господар на нашите животи. И дека е дојдена демократија во која секој може да каже што сака, меѓутоа таа демократија подразбира да се почитува правото. Иако иницијативата која поднесе адвокатот Зоран Стојановски од Тетово е од пред 3 години, се знае содржината, од ДУИ до прва ќе консултираат домашни и странски правни експерти за да одлучат на која страна ќе застанат. Од ВМРО ДПМН е гледаат сценарио на власта. Зоран Заев преку Уставниот суд создава можност после поразот на следните предвремени парламентарни избори да биде амнестиран за сите коруптивни афери и сделки познати во јавноста. Уставниот суд ќе создаде пракса, а Пендаровски треба да реализира. По 3 години уставните судии во игра повторно го враќаат одлучувањето за спорниот член со кој беше донесено помилувањето. Според информации на телевизија 24, од вкупно 9 мина, за да се дискутира по тој член, подршка дале дури 6 мина од судиите наспроти тројца. Против биле судиите Мурати, Кадрију и Костадиновски. Додека Гошева, Јосифовски, Ајдари, Маркудова, Стојановски и Ивановски биле за преиспитување на актот со кој беше повлечена аболицијата на Иванов за 56 мина функционери. Од последици врз предметите на СЈО, стравува и председателот на Сдруженијето на судии. Не би сакал по конкретно да навлегувам во нивната надлежност, во однос на тоа дали и они имаат право да расправат и која би била евентуалната одлука, но сметам дека евентуалната одлука би имало реперкусии во однос на конкретни предмети кои се развиват кај нас. Уставниот суд може да ја укине или поништи одредбата од Законот за помилување. Доколку се одлучува да се поништи, ќе значи активирање на аболицијата на Иванов, бидејќи со поништување на тој член 11-та. Еднаш дадена аболиција не може да се отповика, како што потоа направи Иванов. Во превод од затвор ќе се спасат сите поранешни функционери кои ги гони СЈО. Но не само некогашните соработници на Никола Груевски, туку и првите луѓе на ДУИ, Али Ахмети и Бујар Османи.